Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Луѓе, ви влезе некој во... Златко Калински? Златко? Ти си? Ха. Господине Калински, па, како изненадување. Да. Како сте? Не знаев дека доаѓате. Па еве. Повелете се, ја го чекам Веселин Вујовиќ инаку. Ама добро, ај може и со вас малку да направиме муавет. Како сте и што барате тука? Ја не ве очекувам. Никој не ми кажа. А, што би можел да барам, освен вистински шампион на водителската игра. Фала. Вистински титан, но таков што не се наоѓа горе на небото меѓу останатите гиганти, Фала. туку е присутен овде, до мене, меѓу нас. И со своите водителски способности не тера да помислиме дека сме на едно седмо небо и дека сме качени во висините на таа игра и Ви благодарам, ама стварно не очекував вака преубаво да ме најавите. Знам дека ова е вашиот стил, ви благодарам навистина. Да, и нормално дека не го пронајдов. Пронајдов само водителски егал на репрезентацијата на Заир од 1974 година, на светското првенство, Мундијалот во Западна Германија во 74 година, кога завршија последно пласирани во групата Б. Па нели, сите ќе си спомнеме на оние порази од 2:0 од шкотската репрезентација, од 3:0 против бразилските кариоки. И оној, би рекол, екзотичен, исконски пораз од 9:0 против југословенската репрезентација, кога Душан Душко Баевиќ, велемајсторот, влезе и постигна хет-трик и даде гол не само против еден, туку против двајца голмани, бидејќи во 21-та минута Казади Мовамба беше заменет со Тубиналди Надимби. Инаку, се ова е комплетна вистина, можете комотно да пребарате на интернет. Голем истражувачки тим работеше за Мислам дека оваа четворица имитација. работеа. Па четворица, петмина сигурно, Да. така да се е вистина, комотно проверите. Океј. А, благодарам. Јас, нели, кој се сеќава, се сеќава, кој не се сеќава, еве сега се подсети на ова заменскиот голман на Заир. Ама тоа не ми одговара на прашањето, Калински, што барате тука, мислам. Па истото она што го правиш и ти. А, толку од одговорот? Е, супер. Ја очекував долг одговор, нели, обично дека кој ќе Да, почне. но она што го правиш ти, всушност, е само обид за најава за ракометниот џин, Веселин Вујовиќ, кој со својата доминација, би рекол, и како ракометар во Металопластика Барселона, но и како тренер на ракометниот клуб Вардар, потсетува на она доминација на големиот боксер, британски боксер Тајсон Фјури, кој со својата разорна десница и со својата Господине Калински, извинете, снаодлива ве молам, ве молам, левица. ако добро ве разбирам, сакате да го најавите Веселин Вујовиќ, вие? А, па би ми било огромна чест.